Во едно тивко маало, каде што секогаш се слушаше смеа и детски чекори, живееше мала девојка по име Галена. Таа имаше 3,5 години и обожаваше сѐ што беше розево. Нејзината соба блескаше од играчки, животни залепени на ѕидот и сложувалки. Галена одеше на балет и гимнастика, каде што со лесни чекори скокаше и се вртеше како пеперутка. Но кога ќе се вратеше дома, таа имаше уште едно тајно хоби. Сакаше да се преправа дека е мајстор. Со мало пластично чеканче поправаше кукли, а со играчките штрафцигери поправаше мебел. До неа секогаш беше и нејзиниот помал брат, Илин. Тој имаше само 1 година, но веќе храбро чекореше на своите мали нозе. Илин најмногу ги сакаше количките, ги туркаше по подот, ги носеше во кревет и дури им зборуваше бебешки како на вистински пријатели. Една вечер, кога месечината ја полнеше собата со меко сребрено светло, Галена и Илин слушнаа чудно ѕвонење. Тинг, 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 тинг. Од прозорецот влетаа две мали самобили со блескави крилца. „Здраво, Галена! Здраво, Илин!“ рекоа тие. „Ние сме чуварите на играчките, но имаме проблем. Вашите омилени ликови, Скај и Еверест, од Патрулни шепи, се заглавени во магичната шума. Без ваша помош нема да можат да се вратат.“ Галена со радост извика: „Јас ќе помогнам, ќе ги поправам сите скршени работи таму, како вистински мајстор.“ А Илин со смешка додаде: „Јас ќе ги носам количките, за да ги повозиме ако треба.“ Самобилите само замавнаа со прашинка од нивните крилца и фју! Братчето и сестричето, Илин и Галена, се најдоа во една розева светкава шума. Во шумата ги чекаше пат што светкаше во виолетова боја. Галена одлучи да оди напред со својата храброст, а Илин се смешкаше и трчкаше позади неа, туркајќи едно мало магично количе. Одеднаш, патот се затвори. Се појави огромен дрвен мост кој беше скршен. „Не грижете се“, рече Галена и извади мала играчка чеканче од џепчето. Почна да поправа и чудесно, мостот сам се направи. Илин возбудено ги помина количките преку мостот, а самобилите им аплаудираа. Кога ја преминаа реката, во далечината видоа светкави траги. Тоа беа крилјата на Скај, која повикуваше за помош. Но на патот ги пречека магичен лавиринт од дрвја, што постојано се преместуваа. „Ќе мора да играме игра“, рече едната самобила. „Само ако се држите заедно, лавиринтот ќе ви отвори пат.“ Галена и Илин се фатија за рака. Таа внимателно ги водеше чекорите, а Илин ја туркаше количката. Секогаш, кога сакаше да отрча сам, дрвјата се затвораа. Но кога повторно ќе ја фатеше раката на Галена, лавиринтот се отвореше како цвет. На крајот од патот ги чекаа Скај и Еверест. Но не беа сами. Еден голем, чуден, џуџест дух ја чувал портата од магичната шума. Во рацете држеше кутија што блескаше. „Ако сакате да ги ослободите Скај и Еверест“, рече тој, „ќе мора да ја отворите оваа кутија. Но запомнете, само ако поделите нешто што најмногу го сакате, таа ќе се отвори.“ Галена погледна во своето чеканче, а Илин во својата најомилена количка. Најпрво се двоумеа, но Галена го погледна братчето и рече: „Ако ти ми ја дадеш количката, јас ќе ти го дадам чеканчето. Ние сме брат и сестра, а љубовта наша е најсилна.“ Тие ги ставија играчките заедно во кутијата и таа се отвори со огромна светлина. А од кутијата излетаа Скај и Еверест, слободни и насмеани. „Браво, браво, храбри деца“, рече духот кој одеднаш се претвори во добар стар волшебник. „Вие ја научивте најважната лекција. Кога делите, вашата љубов станува посилна.“ Како награда, тој им даде по една златна ѕвезда. „Оваа ѕвезда секогаш ќе блеска кога ќе делите и ќе се сакате.“ Скај и Еверест ги прегрнаа децата и ветија дека секогаш ќе бидат нивни пријатели во соништа. Сите заедно се вратија во нивната соба со помош на самовилите. Пред да заминат, само вилите рекоа: „Запомнете, Галена и Илин, вистинската магија е во тоа да ги делите играчките и да си помагате еден на друг. Љубовта меѓу брат и сестра е најголемо богатство.“ Галена го гушна Илин, а тој ја гушна количката што таа му ја врати. „Секогаш ќе делиме, нели?“ прошепоти Галена. „Да“, со насмевка рече Илин и заспа мирно до сестра си. А во аголот на собата, малата кутија блескаше нежно, потсетувајќи дека магијата на братската и сестринската љубов никогаш не згаснува. Добра ноќ.